И без пари четките и боите, повторно ќе зиграат во Битола. Свето доаѓа во градот кој по 38 пат ќе го одржи битолскиот Монмартер, а по 37 пат светската ликовна изложба. Уште еден доказ за светот, за ликовната уметност која се создава тука. Да се докаже на светот дека постои во Северна Македонија едно прекрасно богатство на детски ликовни творби, кои што стигнува од повеќе од 50 на земја во светот. Галеријата во Трите спрати е така богата со богатството детско, кој што верувам дека и покрај тоа што не влезе во програмата за финансирање на нашата држава, сепак се потрудиме ова издание да биде едно од најдобрите. Гостите пристигнуваат утре за свеченото отворање планирано за 23 мај четврток во 21 часот во Старата Чаршија. Хаджи Антоновски им се заблагодари на хотелиерите и сите оние кои му помогнале. Тие утре ке допатуваат, веќе добрите домакини, хотелиерите, угостителите се потрудија, вика, ако имате нула пари, средства, сепак дојдите во нашите простори, ке ги сместиме децата, да видат Битола и во другите градови на Република Македонија како изгледа едно другарување, во прв ред другарување на децата од целиот свет. Мислел дека ќе биде разочаран, рече на денешната пресконференција. Кога ме гледам вас тука, кога гледам една прекрасна гледка на камермани, значи се потрудивте да му даде посебен белек на нашето издание, и верувам дека Чаршијата е во такво руво украсено што гостите кога ќе допатуваат ќе бидат пријатно изненадени. Нема што да бидат пријатно изненадени, бидејќи секоја година кога доаѓа знаат тие самите што значи Битола. До денеска средства не добило од никаде, напишале жалба до Министерството, но вели и тие одобрените 100.000 денари се уште ги нема. Средствата до ден денес не се пристигнати ни од една страна, ни од друга страна. Ние го обжалите решението на Министерство за култура. До ден денес немаме никакав одговор. Тие што ни ги доделија 100.000 динари и тие пари не се ни стигнати. Се жалиме до Државната комисија, исто така немаме добиен одговор. Меѓутоа, ако чекаме тие средства да ги добиеме, верувате дека не може да се одржи мали битолски ова. Секоја година иста е приказната на битолскиот Монмартер. Секоја со кусок пари, како што вели Хаджи Антоновски, со мака да се организира се, но вели љубовта кон децата и творењето е поголема од парите.